сум Наталя Рюстовска. Имам завршен индустријски дизајн, моментално работам како фриленс дизајнер и графички и интериор. Исто и продукт дизајн. За курсов слушнав од пријател, кој што и доаѓаше тука и беше многу задоволен. Па многу сум задоволна од се. Баш ученички научивме, бидејќи до сега не имав работа на новој програм. Прв пат се среднав со 3D Max. И можам да кажам дека успешно го совладав и успешно го научив со помош на инструкторот што не беше, предавачот. Во презентација на мои лични проекти, што ги работам и за клиенти. Покрај стакнатото знаење, добивме и сертифицирана диплома која што може да ни помогне понатака за дополнителна работа што ја добила.